Временска прогноза на телевизија Тилма. Сончевото време ќе ни потрае уште некој ден, па така и утре без промена, насекаде ќе имаме стабилна временска состојба. Јутре подрачјата на Македонија ќе се наоѓа под влијание на топла воздушна маса. Утринските часови ќе биде сончево со мала облачност и утре наутро температура над нула. Насекаде во делови од земјава и околу 10 степени, а максимумот нешто сличен на денешниот, така што и утре насекаде со температура над 20 степени, дури во поголем дел од земјава максимум па и околу 25 степени. За Скопје наутро температура од 6 степени, максимум до 25, како и во Куманово и Тетово. Велес и Гостивар 24 и во Маврово утре топло, има умерена облачност, овде максимум до 21 степен. Прилеп и Девар 24, Битола 25, Крушево и таму утре топло со максимална дневна температура до 22 степена. Евгелија и Дојран дури 28 степени утре прогнозирани преку ден. Кавадарци 26, Радовиш 25, Демиркап и Струмица со дневна температура до 27 степени. Во Крива Паланка има мала облачност, но и овде топло до 24 степени. Берово 23, овде само ќе биде нешто постудено наутро, прогнозирана минимално од само 1 степен, но како што гледам и овде преку ден ќе биде пријатно топло. Виница 26, Свети Николи Штип максимум до 25 степени. Во четврток и петок нема да се менува временската состојба, така што и во следните два дена ќе имаме стабилно сончево време со мала до умерена облачност, топло и во четврток и петок. Максимумот за четврток до 25, петок до 23 степени. Кон крајот на денот во петок има постепено зголемување на облачноста, а веќе викендов подпаѓаме под влијание на циклонска активност која ни носи зголемување на облачноста. Нешто посвежо време забележуваме пат кај дневната температура, но и врнежливо време. Овој влажен бран очекуваме да ни потрае 2-3 дена, но поинтензивни процеси ќе има во сабота. Максимумот за сабота од 14 до 19 степени. Останете на Телма и пријатно.